Министерството за здравство информира дека денеска Институтот за јавно здравје регистрира 38 оздравени пациенти. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби почина пациент од Скопје на 50 години, хоспитализиран на 6 април, а пациентот 17 дена бил на механичка вентилација. На Клиниката за онкологија почина пациент на 51 година од Прилеп, чиј позитивен тест на ковид-19 пристигнал вчера. Во изминатите 24 часа направени се 279 тестирања, а потврден е 21 нов случај на ковид-19, и тоа во Скопје седум, Куманово шест, Прилеп четири, во Тетово, Пехчево, Делчево и Струга по еден случај. Со ова вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја изнесува 1442. Бројката на оздравени пациенти е 627, на починати е 73, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 742. По завршување на епидемиолошката анкета за две лица кои во вчерашниот извештај на Институтот за јавно здравје беа заведени во Кавадарци, е утврдено дека се жители на Демир Капија. Во денешниот извештај на Институтот за јавно здравје ќе биде направена исправка и тие ќе бидат заведени во Неготино, бидејќи Демир Капија спаѓа во оваа подрачна единица. На инфективните одделенија во Тетово, Гостивар, Куманово, Велес и Прилеп се лекуваат 42 позитивни и суспектни на ковид-19, известуваат од Министерството за здравство. Министерот за здравство, доктор Венко Филипче, денеска нема да одржи пресконференција, но службата за односи со јавноста е отворена за сите новинарски прашања, кои истите ќе бидат одговорени во најкраток можен рок.